Денеска во просториите на Основното училиште Свети Кирил и Методи се одржа литературна средба помеѓу учениците и писателот за деца Горјан Петревски во рамките на одбележувањето на Неделата на детето. На оваа средба учениците имаа можност да се запознаат одблизу со непознатиот писател за деца Горјан Петревски и со неговите дела. Неделата на детето е еден убав повод секоја година, еве, да се престојува овде во Кочани. Кочани е навистина еден прекрасен град со прекрасна публика. Публиката почнува од децата. Еве, овде во Основното училиште Свети Кирил и Методи денес има една прекрасна средба со оние ученици од одделенска настава, кои ме одушевија, ме изненадија со прашањата. Навистина имаа што да ме прашуваат, но јас се обидував да им одговорам со блиски одговори до нив. Ме повлекоа многу, многу поинтересни прашања за нивната возраст. Кочани треба да се гордеа со оваа нова генерација што ќе дојде. Е, сега, интернетот го направи своето, но интернетот и воопшто компјутерите па имаат некоја друга предност. Јас сум писател кој гостува насекаде по училиштата, нема училиште во Македонија, библиотека во кое не сум влегол. Не сум јас од оние скептици кои мислат дека воопшто децата не читаат. Не е така, децата сепак читаат. Има многу од нив кои навистина умешно влегуваат во литературата. Е, сега најпосле и ние како генерации сите не сме читале. Јас не сум од оние писатели што мислат дека тука е крај на книгата. Напротив, по извесно време пак ќе се свртат кон книгата. Книгата е нешто што ќе трае, што ќе живее, а во Кочани, еве, тоа мене ми се потврдува на овие средби. Денеска ми е прва средба, а сигурен сум дека и наредниве средби по другите училишта ќе ми бидат, барем за мене како писател, одушевувачки. Јас контактирам со публиката, а Кочани ја има таа публика со која треба да се гордее. Вакви средби ќе се одржат и во останатите три училишта, а утре ќе се одржи и свечен прием на учениците од прво одделение во најголемата светска организација. Со тоа завршуваат активностите за одбележување на Неделата на детето.